Моето име е Сенада Сали, имам 28 години и имам завршено 2 мастера. Мастер по меѓународно право и европски студии на Централно Европскиот универзитет во Будимпешта и мастер студии по уставно право со специализација човекови права на Правниот факултет Јустинијан I во Скопје. Тешко прашање кое што не може да се одговори накратко, меѓутоа би било грешка да не кажам дека постои одреден напредок во определени сфери. Меѓутоа сепак постојат и критики поради кои што треба постојано да работиме и да правиме реформи, особено во однос на владењето на правото и правосудството во Република Македонија. Пристапот до правда е критична зона кога станува збор за индивидуите кои што сакаат да ги остварат своите права пред државните органи. Маргинализираните групи, состојбата на ЛГБТ заедниците, состојбата на ромите, на лицата со посебни потреби, се уште оние ареи на кои што државата треба малце повеќе да работи и да се фокусира се со цел да стигнеме до ниво до кое што навистина би ги исполниле тие некои меѓународни стандарди и обврски кои ги имаме превземено со конвенциите и стратегиите кои што ги имаме донесено во поглед на унапредување на состојбата на овие заедници. Меѓутоа и генерално, која гледаме состојбата на жената во општеството во Република Македонија, јас се декларирам себе си како феминист и сметам дека треба малце повеќе да вложиме напор во напредување на еднаквоста на жените, еднаков пристап до вработување, до плати, безбедност при работа, особено во периодот на бременост, осигурување и секако целосна заштита на жената во македонското општество. Значи, кога би можела генерално да слика е, се уште има за работа доволно, има определен напредок, меѓутоа треба да се вложиме повеќе, се со цел да стигнеме до оној стандард кој што од нас се очекува универзално и кој што е веќе застапен во развиените држави, кои што се наш пример на некој начин, каде тежнееме да бидеме во иднина. Па би рекла дека тоа е пред се индивидуална одлука на која што влијаат многу фактори. Меѓутоа секако дека државата има голем удел во можностите кои што ги нуди на младите, се со цел да влијае на некој начин нивниот избор на крај да биде работно место во Република Македонија. И за да се влијае навреме, потребно е уште во најрана возраст детето да биде ориентирано кариерно кон она за кој што има највеќе талент. Па така би рекла дека уште во раниот период треба да постојат програми кои што не насочуваат нас младите од Република Македонија, кои што поседуваме одреден потенцијал, да го користиме тој потенцијал во таа сфера. Бидејќи кога веќе сме возрастни, нашиот потенцијал на некој начин доаѓа во втор план, а во прв план доаѓа она што значи социјекономска сигурност и безбедност. И токму поради тоа младите најчесто решаваат да одат надвор од државата со цел да имаат таа финансиска сигурност и безбедност. Меѓутоа тоа не значи дека се откажуваат од државата. Типичен пример за тоа сум јас. Бев 5 години надвор од државата, работев во Будимпешта, токму поради онаа финансиска позадина која што ми ја нудеше работното место кое што го имав таму. Меѓутоа, тоа што го работев повторно беше поврзано со мојата главна пасија, тоа се човековите права во Република Македонија. Што значи, овие млади лица не се оттидени и скроз заборавиле на нашата држава. Постои начин како и тие да се привлечат да се вратат назад. Меѓутоа, треба да се избере правилниот механизам и да им се даде верба во системот на некој начин дека постои простор за нив доколку се вратат. Пред се би рекла отстранување на политизираноста во општеството генерално. Поради тоа што кога едно младо лице кое што има потенцијал е врзан за тоа да биде член на политичка партија, се со цел да успее, знаеме кои се чувствата на едно младо лице. За да влезеш во политика треба да имаш добра позадина, треба да имаш определени финансиски основи кои што би ти помогнале во кампањи, во освојување на тоа позиција која што ти би можел да имаш со цел застапување на поголем круг на луѓе, односно да бидеш изгласан за таа позиција.
Меѓутоа, доколку системот не би функционирал на тој принцип на политизираност и секој би имал своја можност врз основа на својот потенцијал и квалитет и да дојде до функција да представува поголем број на луѓе, верувам дека повеќе млади би работеле во државни институции, би биле повеќе политички инволвирани, кога не би зависело се од нивното членство во политичка партија. Од друга страна, како предлог за државата би било она што го кажав и во претходното прашање, најрано можно кариерно насочување, програми за кариерно насочување на младите. Покрај кариерното насочување и деполитизација на работните места без членство во политичка партија, секако е дека е потребно младите повеќе да бидат фокусирани на волонтерство, повеќе да вложат енергии во креативни работи и надвор од училиштата, читање надвор од училиштата, се со цел да им се прошират тие видици дека работа не е само во државна администрација. Има многу повеќе сектори каде што тие би можеле да придонесат. А за тоа повторно државата има улога, поради тоа што во склоп на формалното образование постои можност за воведување на проекти кои што се дел од неформалното образование, со кои што тие лица после наставата или за време на викенди може да се најде простор како би можеле повторно да се насочат на некоја дејност која што е волонтерска, а која што во иднина би им донела извор на средства и би била нивната пасија.